Здраво екипа, добро дојдовте во уште едно мое ново видео. Ќе бидам искрен и ќе кажам дека никогаш не помислев дека ќе дојде овој ден да снимам видео за Ритко, да се контрираме на ваков начин, но денеска од старт ќе кажам дека целта не ми е да го напаѓам, туку сакам едноставно да кажам некои работи кои што никој од вас не ги знае зошто нашиот однос е ваков. Ние веќе месец дена не зборуваме, но јас одлучив од тој момент и му пишав тогаш дека не сакам повеќе да комуницирам и дека никогаш јавно нема да зборувам на оваа тема заради тоа што некогаш сум го ценал, сум го почитал, сум го сакал како роден брат. Ќе кажам неколку работи на ова видео, ќе се потрудам да не трае повеќе од 20 минути, да скоцкам бидејќи имам многу работи што да кажам за Ритко. Прво, Ритко е човек кој што е крајно себичен, но јас го сфатив тоа многу касно, а многу ми е криво што ете тој одлучи јавно. Не да ме нападне, ама зошто да се рачка и зошто да зборува на некои работи, а вчера на пример објави некои ствари дека јас сум имал дрога, дека сум му нудал дрога, глупости, ќе го објавам јас тоа денеска. Тој ги избриша сите тие сториња, најверојатно заради тоа што сфати дека не е во право и најверојатно заради тоа што се плаши од вистината која што вие ќе чуете денес. Ај само да видиме како започна тој и зошто јас денес одлучив да го направам ова. Прво видео беше ова. Ми е гајле ако вади нова песна, но ме заборе. Маните лайк! Така, пиша дека вадам нова песна. И покрито тоа што сме скарани, јас не сум кажал никогаш лош збор за него, исто и он тука можеше само да изигнорира и тоа е тоа. Второ видео беше ова. Здраво Ритко, само напред, не се откажувај од YouTube, ти си стварно лут, ти имаш подршка од мене. Поздрав брате, нема откажување од YouTube. Нема откажување од YouTube. Како да се откаже Ритко Царо? Ритко Царо ако се откаже од YouTube, пропаѓа YouTube сцената, бре, ало. Ќе гледате гейминг само и глупости. Од самиот старт на нашата дружба Ритко ми се допадна заради тоа што мислам дека е скромен дечко кој што нема предрасуди за никој. Од старт знаев дека има фалинка на образование, едноставно не е информиран за многу работи и си го фура филмот и сака да е смешен и затоа многу ми се допадна и мислам дека има сериозно добра душа. Но не знам дали успехот и парите го сменија, но еве видете како се однесува моментално. Океј, но ова ја му пишам неколку сториња, ги видовте на мојот Инстаграм профил и не планирав да направам видео бидејќи он тука изреагира, само не сум го снимил тој дел дека го боли кур за моето мислење, го боли кур за тоа јас што правам и дека ќе си правам драма сам со себе и сам ќе се карам. Но после неколку минути, односно 10 минути, го објави ова. THC, Пајак, Урбан Рекорд членови и кои други познати личности таму, сето тоа беше направено за шо? За слава. Дури и во Србија замина за да добија слава, мислејќи дека со тие познати личности ако направи карпул, дека ќе се крени, вау, ќе има прегледи по милион, по 2 милиони прегледи. Талент, талент треба, братче. Јас од дома правам по 300-400 илјади прегледи, а ти одиш во Србија за само 30 илјади прегледи. Така, не се пронаѓаш, братче, во Ютуб, не можеш да бидиш јутубер, не бидува од тебе јутубер, и така да немој да си се матретираш џабе, немаш... Фала срце моје, ќе пробам да те послушам дека немам талент, но ми е смешно интересно, както јас немам талент да ти ми звонеше мене и... ме молеше да ти составам реченици за да кажеш на видеа како да се изразуваш малце попаметно и поелоквентно, но човек како тебе паметно се изразува малку тешко, но ајде да го видиме твојот талент. Еве го твојот талент. Да, тоа е твојот талент. Нема да го напаѓам, не ми е тоа целта на ова видео, туку сакам да ви го кажам мојот однос со него од самиот старт, па вие на крајот видеото ќе ве замолам во коментар пишете, вие сте судиите денеска, кој е во право и дали јас негде сум сгрешил, тоа што бев човек, тоа што бев другар, тоа што му дадов многу работи за кои што вие не ги знаете, а криво ми го правам ова видео само заради тоа што се добива слика во јавноста дека он мене ме дигнал, дека он мене ме направил тоа што сум денеска. Многу ми е чудно, многу ми е интересно, но ајде, ќе започнам од самиот старт. Јас и Ритко се познаваме од првиот карпул. Даре, не спои, прифати да снимам, он тогаш имаше 50 000 сабскрајбери, јас само што почнував, затоа ќе му бидам нели благодарен цел живот, бидејќи ми дал мене шанса. Но, јас секогаш ќе кажам, ниту една реклама не може да ве направи добар, популарен и народ да ве засака, доколку не сте самите добри. Затоа никогаш нема да прифатам, муабет, тој те дигнал. Океј, го снимивме тој момент, потоа помина околу 20-тина дена, јас дома седам, ја пишувам Рамбо и ми доаѓа идеја е да го снимаме со Ритко, му се јавувам, да скратам на приказна, му се јавувам, викам, брат, че ако сакаш да иди Скопје, ако се те снима песна, јас ќе финансирам цел проект, немаш потреба да даваш пари, бидејќи тогаш што ми кажа дека нема,
дека не заработува се уште некои си пари од YouTube, му кажав окей, имам спонзор сега, фатив тогаш некој динар, дојди и ќе снимаме, нема никаков проблем. Прифати, дојде, беше сместен во Тетово заедно со неговата керкичка и со неговата девојка. Јас 4 дена постојано одев Тетово Скопје, Тетово Скопје, така што го зимав, пари цело време му давав, цело време бев тука за него, јас никогаш во животот немаше да ги зборувам овие работи, но ете, се дрзнува да разговарам на ваков начин и да ме напаѓа мене јавно и да проба да ми го наруши угледот. Ќе пуштам уште едно видео кое што стварно ме згрози како може човек за кој што имам толку многу работи направено вака да се однесува, но добро. Рамбо ја снимаме, не дава динар и договорот е после Рамбо дека ќе снимаме втора песна за неговиот канал кој што тој ќе ја финансира. Јасно тоа велам дека нема потреба, дека треба да се најдеме на средина. Знам дека е во ситуација каква што беше. Сега направил некој динар и ете мисле дека Господ за муда го фатил, но не е све така во животот розево. Периоди се, не знаете кога сте горе, кога сте доле. Најбитно е да бидете човек, најбитно е да бидете другар, а мојата цел со него беше само тоа, ништо повеќе. После Рамбо поминува 2 месеци и јас од други луѓе дознавам за Балкан. Значи нема храброст, нема доблест, не знам зошто, не знам како неговата глава размислува да ми се јави да ми каже брат, песнава ќе ја вадам со Даутовски, нема да ја вадам со тебе. Јас немам проблем со тоа, Бог да чува, битно ми е да бидеме другари. Јас дознам, само викам брат, бидејќи планиравме, јас треба да одам за Белград за 15 дена. Што е со песнава, дали ќе ја правиме? Да знам чисто. И тука, извини брат, стварно немав план да биде вака, но со Даутовски сум другар, му ветив. Брат, викам, уживај, таман работа, нема проблем. Снимајте ја песната на човечки, да ми се јавиш, да ми кажеш, за да не доаѓаме до ваква ситуација, да имаме некаков однос кој што ќе дојде до несогласување. Та така јас барем размислував тогаш. Окей, се скара на пола Балкан, Балкан е извадена со гласот на Ритко и гласот на Даутовски. Не знам каков професионализам тоа, но добро. Веднаш потоа отида во Струмица, ви го кажувам модносот е да видите како јас сум се однесувал со него, како он со мене сега и на каков начин ми враќа. Затоа ви го кажувам ова. Беше во Струмица, го сними ова видео со Маги и Ники, мислам дека беа. За мене девојките не сме така некои да се однесува со нив. Јас верувам дека они прифаќаат, но и верувам дека не знаат што прават, но луѓе како Ритко кои што имаат влијание мора да проценат до каде е границата и дека на овој начин омаловажуваат. Во тој момент верувајте ми дека ми се јавија неколку луѓе од Струмици сакаат да го претепат. Буквално го гледа на улица и ми се јавува брат, готов е. Јас, бидејќи ми е другар, чекај, застани полека. Јавно никогаш ништо не сум зборал за ова, но му се јавив, му кажав дека не сме тоа да го пре, дека мора да размисли. Уште не заплака на телефон, брат, извини, викам, не ми се извини на мене, треба малку да размислиш што правиш. Окей, okay, помина и тоа. Помина Балкан, помина тоа, јас никогаш не сум се налутил, никогаш не сум имал чувство негативно кон него и доаѓа за снимање Бист. Јас го снимам Бист и тој ми пишува, пример, 2 јануари, брат, денојве, како што гледаш, ке фатам 100 сабскрајбери, ако можеш дојди. Ја му викам дека го снимам Бист, зафатен сум многу и го замолувам да ми се јави барем 2-3 дена пред да треба да дојдам, за да се организирам, да имам време. Не се јавува, јас гледам дека стига до 100 сабскрајбери и он ми се јавува мене вечерта во еден вечер, касно, еден вечер, брат, дојди утре. Таков бил односот на Ритко со мене, секогаш, без грам почит, но стварно сум го засакал, стварно сум имал искрени чувства кон него како роден брат и сум сакал да бидам до него, во неговите успеси заради тоа што сум сметал дека и тој ќе биде до мене во моите успеси. Нели, бројка како бројка. Јас му викам дека немам пари, а тоа ми вика ќе ти дадам. Ми даде 2000 денари за бензин. Отидов, се вратив, тогаш стварно немав снимив спот, така останав без везе. Јас еден вечерта ми сава, јас сабајат у 9 тргам за Битола. Отидов, вие на тие снимки можете да процените дали односот кон него од моја страна бил искрен и дали секогаш сум се однесувал како брат. Јас тој ден бев среќен за неговиот успех, како да бил мој. Не се, се вратив. Што се случува после тоа? Ритко имаше проблеми со адвокати, имаше проблеми со луѓе кои што го тужат, но имаше проблеми со луѓе кои што му се заканува да го тепаат. Како што кажав, но и на почетокот заборев да напоменам една ситуација која што се случи, ние се познававме колку 10 дена кога го снимавме Рамбо, немаше со што да се врати до Битола, Тетово, ми се јавува, ми плач на телефон, брате молам, со малата сум, немам како да се вратам, немам пари, те молам направи нешто, тоа беше 6 поручек, а јас бев во 4 са Бајле, тогаш работев утринска на Алфа на емисија. Викам, брат, те молам, свати ме, дојди, ќе ти помогнам, ќе ти дам пари за автобус, качи се, бидејќи ако сега тргнам за Битола, јас ќе се вратам во 3 сабајле назад, ќе не можам да одам на работа, ќе паднам во несвест. Добро, брат, нема проблем. Одам да го земам на влез на Скопје, ми влегува со малата девојче, што да правам? Ајде, викам, не се, нема проблем. Ко носам до Битола, се враќам во 3 сабајле, јас во 4 полам во емисија, јас тоа секогаш го правев со чувство кон него за брат.
еве таков начин ми враќа и дали јас сум требал тоа да го правам искрено. Немаше стварно никогаш да ги спомнувам овие работи, но многу ме боли заради тоа што вчера на пример на неговиот Instagram профил го објави ова. Јас ќе го објавам, јас немам проблем со ништо. Ќе слушате сега што сум му кажал. Може би е невкусно за да се слуша на интернет, но јас сум 100% сигурен дека сите другари комуницираат на ваков начин и јас се зезав. Ќе имам и објаснување. А, што објави? Кој ќе доеш, брат, ќе ти дадам храна, пички, дрога, алкохол, све што сакаш. Мјау! Јас со Витко секој што се заебавал на тема дрога заради тоа што викал дека е анксиозен и сум го пратил ова. И он вчера на Инстаграм сторито го става ова и вика ако ви треба дрога водете кај Лазаров. Брука е некој што ти помогнал на таков начин, бил до тебе, те носел дома, ти давал пари, ти снимил спот, бил со тебе, се однесел како брат. Сакаш да ми нарушиш углед, сакаш да ме пријават у полиција, сакаш да имам проблеми дома, да имам проблеми со фамилијата. На крајот денот ако веќе објаваш зошто тргаш, сакаш дека не си во право, на ваков начин сите другари се однесуваат. Јас сум се зезал со тебе. Срамота е. Следна ситуација што се случува. Адвокатите имаше проблем со тужби. Ми се јавуваше да му наоѓам адвокати, се јавував на луѓе без никаков проблем. Секогаш он имал барања, а не јас, само што вие тоа досега не го знаевте. Што се случи во една ситуација? Ми се јавува на телефон и плаче: "Брат, те молам, бев со една спиев." Иако има жена, бев со една легнав, брат, се сликавме, не сакај ќе објавив, што да правам, брат, тоа има, таа има бивши дечко, сега ми се заканува, ќе ме тепаат, ќе ме тужат. Кој се викам тие, дај ми на мене. Сега ќе ги прочитам и чат, нема сигурно да ги кажеме кои си мињат од личностите, ја ќе им се извинам што морам ова да го направам, но ќе им го заштитам идентитетот, но сакам да знаете каков бил односот од мене кон него. Ова е девојката која што била со него. И му пишува на Ритко: "Само да знаеш дека се слушнам со адвокати, денес одам да поднесам тужби и оштета, ќе те контактират и началникот од Битола, а во исто време и началникот од Охрид. Ќе се видиме на суд, сега како внесена во систем за полицаец и како што сум новука, како ќе влезам во МВР, имам предност. Плус ќе те пријават не јас, други луѓе за детска порнографија, а ако направиш неубав чекор, сега ти се колам во коски од мајка ми дека ќе поднесам тужба за силување и за слика што не знам дека е сликана затоа што си ми издрогирал. Поздрав и се најубаво, се гледаме на обвинител." Јас тоа го читам. Сваќам тука ја работава и му викам: "Брат, популарен си, мора да внимаваш што правиш." И пробувам да му помогнам. Ставам на адвокати кај мене, ставам кај луѓе, ме советуваат што да направам. Но, еве го и вториот од разговорот, односно од дечкото на таа, ова му го пишува тој на Ритко: "Другар, јас сум тој и тој, ке се запознаеме понеделник, лично јас и ти, на уста си многу брз, ке те видиме, тоа е, не, циган си е циган, немој ништо поиќе од тоа да е джабе, што и да си ништо не ти друга." Значи, му се заканувам не веќе во тепа. Јас лично, што не добивам от ова, едноставно сум му другар. Најдобро дечко, му се јавив, му ја објаснив сите работи. Беше кул, беше фер со мене, ми спочитува на максимум и се договоривме дека ништо тоа нема да се случи и дека Ритко ќе престане се да предосега и работата тука да застане. Девојката после тоа ми пише на мене: "Стефан, те замолам културно, не знам што разговара со бившиот мој и немој да разговара затоа што ми снима се што зборувате. Јас немам намера и не сум имала намера да го пријавам за дрогирање и силување, но во случај да ме омаловажи со изјава однесување, објавување или на друг начин ќе изрази за да се чувствам понижено со кое што ќе го повреди мојот углед и чест. Нема да бидеш ништо повредена повеќе од негова страна. Јас ти ветам тука нека заврши се, те замолам и продолжи си со животот." Јас чув со дечкото, му ги објаснив тие работи и му помогнав на Ритко и во оваа ситуација. И тука не цени, нема проблем. Што се случува после тоа? Све е кул, така. Но, не ви го кажав дело. Јас кога бев на 100.000 сабскрајбери таа вечер. Патете што се случува и ден денес се чудам што се случува. Јас и он завршивме и отидовме кај Даутовски. Таму бевме да поминат, бев пешал околу 2 вечер, до 7 сабајле останав и си отидов некев да спијам. Кога дојдов, сестрата на Даутовски, која е малолетна, ме виде, фан, се сликаше со мене и тоа е се. Јас и Ритко внатре не разговаравме на такви теми, сега ќе ви кажам какви. Јас си одам Даутовски, после тоа ме блокнува, поминуваат допред 20 дена, кога беше драмата со нив, не знам колку месеци поминуваат, и мене ми звони Даутовски од нигде никаде. И вика: "Брат, како не ти е срам, ти кога си бил кај мене дома си кажал дека сестра ми има добра уста за пушење." А јас седам со Марта на спикер и Марта слуша. Значи повторно, сака угледот да ме нападне мене Ритко. Катастрофа, ми кам дури на Дутовски, кај ти овој муаве човеч? Ритко ми го кажа. Замислете, Ритко ми го кажа, ми го кажува. Океј, ја му сајавам после 10 минути на Ритко, ми кам: "Брат, дали е вака?" "Не бе, брат, сака тој те лаже, знаеш, ќе види, вечер драма ќе му направам."
Тоа го правеше ритко, постојано, и јас пак не му се налути. Викам, мајде Дутовски лаже, но сега знам дека не лаже. Зошто го прави тоа, не знам. А вие проценете дали јас, со се оно што го прикажувам, изминатава година и повеќе на социјалните мрежи, би го направил тоа. И би кажал такво нешто за малолетна сестра на човек што го запознал. Друга ситуација, додека бев за 100.000 сабскрајбери, ритко сам ми се извинуваше за Балкан, дека не сме извадиле заедно и ми вика, та молам брат, еве сега имам пари, врати се во Скопје, збори со два вана да ни напишат текст и сакам да снимам песна. Нема проблем. Се враќам. Јас се слушнам со два вана. Вечки да ни спочитува на максимум, ни напишаа песна, песната е готова. Ритко на секој два дена ми кажува ќе дојдам утре да ја снимаме, ќе дојдам утре да ја снимаме. Јас договорено со Спот ја бе спремени да дадам и некој динар, или требаше он да финансира, да дадам и некој динар без проблем. Јас со Тони и Кун, со два вана, постојано на телефон ги лажам луѓето. И што се случува после 2,5 до 3 недели, јас дознавам дека они ќе ја вадат со Даутовски питбули, јавно. Глуп сум, ретардиран сум, појма немам. А додека чекав тие 3 недели, оправдувањето му беше дека го тужат и дека ќе се откаже од Јутуб и дека ќе се оди во Германија. На кој што ја му викав, брат, па тали ја песната, што можам да ти учинам, нема да одиш во Германија, имам луѓе, ќе се јавам кај мои близки, и адвокати, све ќе средиме, никој нема да те тужи, мојот однос кон него. И после ја на лајфа, гледам, договараат песна питбули. Ја викам, сум ретардиран, јас сум глуп, не знам што ја работава, појма немам. Океј, нема проблем, пак му се јавам јас, не он. Викам, Литко, брат, немам ништо кон тебе лош. Ама, брат, мора да разграничиш бизнис и другарство. Тупи ме на другарство, океј, ама ова е веќе бизнис. Не можеш со мене курташак да си играш, ова е веќе играње курташак. Снимај со Дутовски, не е проблем, ама тука и два бона ги дупиш, и мене ме дупиш, и сите не дупиш. Едноставно ќе се јавиш и ќе објасниш што ти е планот и целта. Леле, брат, извини, пошто да плачеш исто, те молам, свати ме, Дутовски ми е близок, добро викам, нема проблем, кажи ми кога, два бона, чекаат, значи, сме се договориле, тоа е професионализам, тоа е проект, окей, ми каже кога ќе извадиме. Ја снимаат питбули, јас ми почиња Лазаров шоу, т.е. го правам Лазаров шоу и му се јавувам, викам, брат, те молам, значи тргам его, тргам гордост, значи ние сме близки, ние сме другари, гледате како фондос ми е, го заебавам дека ќе му донесам ја дрога ако дое тука. Јас сум бил со него близок, јас сум сигурен дека сите вие што гледате се однесувате со вашите близки на таков начин. Ако некој одрекува за мене ретардиран, значи со близките така се однесува, јас немам его. Викам, брат, те молам, дојди првата емисија, сакам да биде со тебе, заради тоа што луѓето не запознаа. Сега имам и спонзори кои што треба да биде задоволни, да направиме бум, ми треба помош. Дојди да сгазиме. Добро брат, уствари ми кажа, немам пари, кое што јас му реков, добро, ќе средиме спиење, ќе ти дадам 50 евра, нема проблем, само дојди. Важи брат, после два дена вечерта јас пијан бев, му се јавам и му викам, брат, доаѓаш ли, тоа беше сабота, да снимаме во четврток за наредниот викенд излезе. Готово брат, уживај, не се замари, доаѓа. И јас во понеделник му пишувам, кога тргаш, како ти е планот? Не ме остави на син, не ми ни врати. Океј, нема проблем. Од тој момент, веќе 2 до 3 недели, не збориме, не правиме муавет. И, не знам дали има, дали знаете, дали сте приметиле, после тоа нешто јавно јас објавив, на фоловна и тука си пишавме реферати. Му објаснив, како сега што зборувам, ја на него му ги кажав тие работи, не јавно. Сакав да решиме. На тоа, он мене ми врати со... Би се извинуваше, сакам да средиме, кажи кога да дам да снимам, те молам брат, скреши во право си за се. Викам, не доаѓај, сакам да бидеме другари, сакам односот да ни се среди, да бидеме окей. Кога ќе се чувствуваш ти способен и добар, дојди. Од тогаш поминуваат две недели и ја му пишувам пред додам за Анталија. Викам брат, снимам со Жаре еден еден, дали сакаш да гостуваш, дали имаш време да дојдеш? Само те молам, потврди ми, морам да снимам две емисии, имам спонзори кои што дале пари, имам одговорност. Те молам, потврди ми, пред Анталија да не останам без гости. Морам да снимам две емисии за втората да ја пуштам додека сум во Анталија. Доаѓам брат. Тие денови него му се брише каналот. И јас сум свесен, чекај, викам се, нема да снима со мене канал изгуб. Ја му се ом. Викам брат, тоа беше понеделник. Само кажи ми дали доаѓаш, нема проблеми да не дојдеш, ќе најдам гостин. Само кажи ми да знам, бидејќи сега те гледам и во лоша ситуација си. Плюс викам, тука сум, ако одлучиш да дојдеш, ако веќе правиме нов канал, најдобро ќе биде кај мене на емисија да кажа што се дешава, да го спонзорираме твој нов канал за побрзо да качи сабскрајбери. Доаѓам брат, уживај. Доаѓа среда. Меѓувреме, јас нема да покажам никакви пораки. Јас верувам во себе, мојата
чест е чиста, мојата совест е чиста, мојата душа е чиста, Господ гледа, јас ништо нема да покажувам, ако сакате верувајте ми, ако сакате не. Јас испраќав пораки до YouTube да му го вратат каналот. Јас се направив за да му го вратат каналот. Јас му се јавив, му пишував, дојди, каналот Лазаров е и твој. Знам колко е тешко, знам нека ти е мака, и мене би ми било би цркнал, знам за што си се борел, дојди, твој е каналот. Он на тоа ми враќаше дека му е многу тешко, дека сакал да биде прв, дека сега е нула, а ни твој еден момент не ми кажува фала. Добро, тоа беше вторник, тоа ја среда. И ја му пишувам, брат, утре, кога доаѓаш? Бидејќи не лим, сум го замолил, кажи ми на време ако не доаѓаш. И он ми враќа на тоа, немам со што да дојдам. А он веќе три дена е ни скочани, и таму кај се не беше, сите многу добро знаете шо правил и со какви правил, но јас нема да спаѓам на негово ниво и да го обвинувам за работи кои што реално се така. И од мене предантарија ме заебува пак. Значи он пак ме остава. Јас ви кажав многу работи во ова видео. Јас нема да изнесувам никакви поенти и факти. Он на тоа последното ми враќа, ти мора мене да ме сватиш, јас сум болен, јас сум анксиозен, ти не можеш со мене така да се однесуваш. Јас луѓе читам, не ми се верува што читам. Човекот на кој што му донировте, што ги искоцка пола пари, а мене ми вика, ако сум пушел, треба дека нема да дојде. И сега тоа го заебавам ја на таа тема. Човекот кој што нема грам морал, човекот кој што омаловажува, вреѓа луѓе на улица, е анксиозен. Тоа е неговото оправдување. Јас имам многу повеќе што да кажам. Но, сакам да знаете за нашиот однос, дека мојот однос кон него бил секогаш искрен, чесен, другарски и секогаш сум сакал да му помогнам. Тој мене никад не ми помогнал, никад. Току секогаш имал добивка и тој. Кога го снимавме карпулот, имаше видео и за негов канал. Кога го снимавме пренкот, имаше видео и за негов канал, за кој што јас не сакав да го снимаме, тоа кога се глупиравме низ улици, но ајде викам, другари ми ќе снимаме и ќе го поддржувам. Кога никој не беше до него, на почетоците, кога го правиа ситен недоциран глуп циган, јас бев, јас кажував, кај мене дома спиевме, и му кажував, ти ќе направиш промената, ти треба да бидеш лидер на ромите, тој е твој народ, ти не смеш да се осеќаш понижено ако си ром. Јас бев тоа, тој што му го кажуваше тоа. Со бака прасе во драма го поддржив јас. Лично јас, а сите вие мислите дека јас сум добил од него. Не, тој добиваше од мене. Со 100.000 сабскрајбери, тој доби, не јас. Веќе 7 месеци губам многу работи заради него. Тоа што јас имам однос со луѓе и сум оставил лице и се уште се со мене ми веруваат во случајот два бона, но има и други, е ради мене. Јас имам многу повеќе што да кажам на оваа тема. И сум згрозен што дури ме обвинува дека имам, односно наведува дека имам дрога, брук. Брука кај мене дома спиел. Срамот. И не размислува како тоа мене може да ми влие на кариерата. Срамот. Толку за ова видео. Вие проценете каков е нашиот однос и зошто јас не го правам ова за драма. Ако сум сакал да направам драма, ќе сум направил дамна. Значи имало многу повеќе случаи од ова. Но, ова го правам за да си го заштитам мојот интегритет, мојот углед, честа на мојата фамилија и кога некој ќе му обвини за вакви работи, заслужувам многу повеќе. Но бидејќи јас го почитував и сакав како брат Ритко, нема да спомнам други работи. Срамота е. Чао.